Треба да навода пазарот. А никој од пазарот не навода, ние сега по некоја традиционално производство си остануваме на тоа. Еве сега, последните 3-4 години, она пролетната сорта зелка ја садиме во овие услови. За наша среќа ја имаме ова. Сега, кој е 8 денари. Жално, не е исплатливо. Процес на производство е 12 денари. Значи, да не мислиме дека се што е зимно време е понесигурно производство и ризично. Ама можеме да се преориентираме со загревање, со осветлување внатре, со цела технологија која треба да ја има и ја имат странците, ама за жал ние земјоделците не сме моќни тоа да го само инвестираме внатре. Ни треба европски средства, европски фондове, мада да не кажам и државни. Во Европа, за жал ние не сме во Европа, во Европа самите држави, значи, пример, сега, еве, една Италија, една Холандија, една Германија, они се европски држави. Арно ама кога ќе инвестират во земјоделието, колку повеќе инвестира владата во земјоделието, толку повеќе дава Брисел.